За 2 години община Щип успя да легализира над 4200 безправно изградени обекти. По-големият брой от легализираните обекти се кукиво на селбите Дузлачки рит, Железничка и Македонка. Моментално Совето на община Щип трябва да даде зелено светло за над 1500 обекти. Заклучно со месец ноември 2013 година Община Штип утврди правен статус на 40% од понесените барања за легализација во нашата општина. Тоа значи дека од вкупно понесените 10.467 барања кои што општината ги прими во 2011 година, до сега по 2,5 години решени се вкупно 4200 барања за утврдување на правен статус. Најголем дел од решените, односно од завршените предмети се однесуваат на бесправно изградени објекти со намена домување во индивидуални стамбени куќи, кои што се лоцирани во населбите со претежна кои што претежно имаат објекти со бесправен карактер, како што се населба Железничка, населба Македонка, Дузлачки рит и некои други слични локации во нашиот град. Од пристигнатите барања за легализација има и такви кои се одбиени, бидејќи со деталниот урбанистички план на нивно место е предвидено да се гради друг објект. До сега во нашата општина се донесени вкупно 30 решенија за одбивање на барања за продување на правен статус, од причина што најчесто не може да се вклопи во урбанистичко-планска документација, а и покри тоа не може да се донесе согласност од Советот за донесување на нова урбанистичка документација која што ќе се вклопи. Ова е релативно мал број, кој што до сега решени негативни предмети. Легализација на објекти кои имаат поднесено барање до општината ќе се врши до јули 2014 година.